Зоран Петров од Пробиштипското село Лесново над 10 години се занимава со рурален туризам. На гостите им нуди прошетки до Воденичарските пештери и Лесновскиот манастир, традиционални јадења и органски производи, како што во минатото ги правеле доматинките. Сакал да инвестира во сместувачки капацитети за туристите, но условите кои ги бараат европските фондови и програмите на министерствата за искористување на пари за селскиот туризам се недостижни за неговиот скромен семеен буџет. Со фамилијата во Лесново имаме купено 3-4-5 стари куќи, што се раритетни, по 300 години што се стари. Значи треба да се заштитат. И сега така и гледам, не сам моќен да се ги реновирам, а распаѓат ми се. И дека да се обратам, тоа треба прво и општината, локална самоуправа да те поморне, па да иде со програма до влада или партнерство некој да се формира. Руралниот туризам во Македонија засега е само фикција, покажаа теренските истражувања на невладината рурална коалиција. Европските фондови и владините програми нудат субвенции за оваа гранка во износ од 3 до 4 милиони евра, но до овие пари на годишно ниво едва се искористени од 3 до 4%. Причината за неискористеността на овие пари, според 120 собственици на рурални сместувачки капацитети, лежи во нивната неинформираност и недоволното промовирање на мерките што ги нуди владата. Главните препораки беа дадени пред се токму во тој дел. Многу повеќе да се посвети внимание на информирањето, на промоцијата на ваквите мерки, теренското контактирање со самите собственици, со цел значи за секоја една мерка да биде соодветно испромовирана и секако поддршката од државата во нејзиното искористување. Исто така, создавање на една овозможувачка, поттикнувачка средина за развој на руралниот туризам. Потребни се и подобра патна инфраструктура, водовод и канализација низ живописните македонски села, а според оние кои се занимаваат со овој тип на туризам, потребно е да се промени законската регулатива. Се потребни промени и во законот за традиционално производство, олеснување на критериумите, и во дело на даночната регулатива, значи да не се третираат како вообичаените туристички капацитети, затоа што станува збор за помали капацитети кои што имаат и помали способности, значи и во однос на финансиите во се останато, така да тоа се некои почетни основи од каде што би тргнале во кон развој, значи на оваа гранка. Македонија има национална стратегија за рурален туризам, но со веќе поминат рок, а повеќето од анкетираните не ни знаеле дека има ваков документ. Експертите забележуваат дека земјава има одлични можности за развој на селскиот туризам, но засега добрите примери за да се живее и заработи од оваа гранка може да се видат само кај соседите во Грција и Бугарија.